Уделот на телевизија Кочани во вкупниот број на канали што ги навеле испитаниците од територијата на која што зрачи, односно удел во гледаноста во регионот кој го сочинуваат општините Кочани, Виница, Чешиново, Облешево и Зрновци, изнесува 3,90% за телевизија Кочани или за 0,80% поголем од лани. Наспроти само 2,60% на Канал 8 телевизијата, што е за околу 1 спрема 3 помалку. И вториот показател кој се однесува на уделот на телевизијата во вкупниот број на канали што ги навеле испитаниците од територијата на Македонија, односно уделот во вкупната гледаност кај телевизија Кочани е 0,06 наспроти 0,04% на другата локална телевизија, што значи дека и според овој параметар првата приватна телевизија во регионот е значително погледана. До овие податоци дојде АВМУ преку восстановена анкета меѓу граѓаните според региони во државата, која практично е и најмеродавно мерење на гледаноста на телевизиите кои функционираат на локално, регионално и државно ниво. Предноста на телевизија Кочани во однос на конкуренцијата се должи на континуираната професионалност во работењето, разновидноста на програмските содржини и актуелноста на настаните кои новинарски се обработуваат според динамиката на случувањата. Сигурно поради објективни состојби кои се крајно негативни за медиумите, обременети со нелогични закони, ковид криза и сеопшти кризни процеси, телевизиите во државата не се на потребното ниво во сите сегменти на функционирањето, меѓутоа и во услови на беспарица, при многу самооткажување и надпросечни напори, новинарите успеваат да им ги пренесат на граѓаните неопходните информации и да не дозволат регионот да западне во сериозен информативен мрак.